Не е скапо. Нека идат у њивите, нека работат, па да видат како е, да се потат. Скапи или реални цените на денешниот пазарен ден во Штип? И покрај тоа што истите не се најприфатливи за џебот на просечниот купувач, сепак продавачите велат дека нивниот труд вреди толку. Купувачите пак поделени. Некои само набљудуваат, други купуваат од навика или од поддршка за домашното производство. Но едно е сигурно, пазарот во Штип е место каде што сѐ уште се чувствува мирисот на домашно производство, а приказната за секој еден производ е подеднакво важна, согласно неговата цена. Кој има пари не е скапо, за нас скапо е. Ја одам сега 50 динара краставица сегде. Пипер 100, 120, патлиџано исто. Е, па многу, ма што да правиме, сака да јадеме. Мора да се земе. Мора да се земе, мора да се јаде и така. Скапи. Пипер, патлиџани, сѐ. 100, 120, 80. Спрема пензиите? Према пензиите. Лоша работа. Јагоди и цреш. Скап. Нека тече вода да видат како е скапо ли. А ти произведеш, за 5 минути купиш и баш те гајле. Дојде први, земе си плата. Ама ва додек да го произведеш, додек да го продадеш, њивите нека работат, па да видат како е, да се потат. Да види како е. И матиката. Е, како не сам, цел век. Затоа и ти кажувам, кој не е работил, не знае. Така е. Па фане град, скастрет го, па земат рашки, изријат го. И суши се. Врапци на пазар. Врапци, све. Тешко е земјоделие. Иако производителите се свесни дека цените се повисоки од претходните години, сепак тие тврдат дека ова е единствениот начин за да опстанат. Трошоците за гориво, ѓубриво и работна рака се зголемени, а родот годинава е и послаб. Па зависи, краставиците 50, зелка 30. Тоа е. Морковот? Морковот 60. Тиквата? 25. Има ли побарувачка? А, има и нема, зависи. Задоволни ли сте овај пат? Не. Нема, не. Не. Инаку денес на пазарот започна да се продава и црешата по цена од 300 денари за килограм, како и домашни јајца во изобилие, речиси на секоја тезга.